Тестиравме дали е можно да се влезе во Шенген зоната со пасош со старото уставно име. Бевме на српско-хрватската и на српско-унгарската граница. Пречките на патот да се соберат 10.000 потписи за претседателска кандидатура. И тоа ни е голем хендикеп што нема отворено ДИК канцеларија во Аеродром. Тоа е голема срамота, една општина од 100.000 да нема канцеларија, исто и Ѓорче нема канцеларија. Во Карпош пак секој потпис значи срцев стрес тест. Наместо со свои вработени, Дирекцијата за технолошко-индустриски развојни зони најмува приватни фирми за следење на државната помош. Вие велите треба да ангажирате 15 луѓе, добро. За тие 15 луѓе треба да обезбедам канцеларија, треба да обезбедам лаптоп, треба да обезбедам грејење, ладење, кај ви се боледувања, годишни одмори и така натаму. Тоа е све трошок. Родители кои се развеле од партнерот бараат воведување на родителство 50-50. Да се престане со таа пракса на доделување на дете на само еден родител. Барањето доаѓа среде подготовката на темелна реформа на семејното право. Ние сега на еднакво рамниште ставаме судење за меѓи, дали дрвото било кај едниот или кај другиот комшија, и судење за суштински права на децата.